样子的话，brzo produžuje trabotnički. Топка кон капитенот Борчеманевски. Во средината влегува Јани Урдинов. Директен удар и за малку покрај голот. Ова беше добра шанса за работнички. Велковски. Добро нафрлање и каков гол сега за работнички. Маркиран, покриен беше Армен Телези. Не можеше ништо да стори во оваа ситуација голманот на Ренова. Добра топка, нема проблеми за Муарем Байрами и сега во офсайд се најде Јани Урдинов. Нема да се важи овој шут на Горан Богдановиќ. Дефинитивно треба да се очекува подобри втори 45 минути. И двете екипи не верувам дека се задоволни од овој резултат. Еве добра шанса за Борчеманевски, исфрлена во корнер од голманот Армен Телези. Сега е време кога треба да се засили притисокот по голот на работнички за да се добие нешто од оваа ситуација. Еве прекрасен гол. Ренова води повторно 2:1. Стрелец на голот Сашко Ристов. Ја разигра дефинитивно играта од кога влезе како измена Исмаил Исмаили. Ух, ова исто така беше многу добар обид на Самир Саити. Работнички во овие последни 5 минути одат на се или на ништо. Дали ќе изгубат со 2-1 или со 3-1, апсолутно не е важно. Потребни се бодови од оваа средба. Но не мисли така Ренова и Исмаил Исмаили. Андонов. Го има лево вулнете мини, Андонов поминува двајца играч, Андонов за 3:1 и за победа на Ренова. Каква мајсторија на Маријан Андонов. Прво морам да на почеток да им честитам стварно на играчите за почетокуваната игра, значи денес мораше да се одигра максимално дисциплинирано. Мислам дека измените што го направивме донесоа еден мало освежување и преокрет во играта. Тоа е она права улога што треба да ги имаат играчите кои влегуваат и јас денес и на сите овие што игра и тие што влегува од се срце им честитам за почетокуваната игра и за делот, удалот што го има во оваа победа. Меѓутоа, ако се осврнам за поназад, ја морам да кажам дека Ренова и покрај тоа што некои натпревари во почетокот јас кој дојдов ги губише, тоа натпревар со Шкендија и со Металург, Ренова сепат играше и мислам дека на тие натпревари постојано надпревар со Турново овде кој што го игравме нарешено, бевме многу блиско до победа. Меѓутоа, ова пожетворна игра, ова борбена игра, ова една нагорна линија во формата, денес дојде во прав момент и мислам дека нема поголем успех од екипа на победи на ваков надпревар со работечи кои што стварно има квалитетни поединци и мислам дека сега докажавме дека имаме квалитет на овој надпревар и дека понатаму ќе одиме уште поздраво во првенството, без тоа, без разлика кај игра Ренова докаже дека има квалитет и може да игра на победа. Јас уште еднаш би се заблагодарил стварно на оваа публика која што дојде овде, која што ни даваше максимална поддршка во сите 90 минути и ги поканувам и понатаму да дојдат со што поголем број, бидејќи мислам дека од надпревар во надпревар Ренова ќе игра се подобро. Се види дека од првата минута Ренова сакаше да и имаше желба да ја победи оваа утакмица, заслужено победија. Имавме ние еден лош ден кај што моите играчи потврдија во сите фази на игра.
им честитам на победата и мораме ние, значи, овој надпрва што поврво заборавиме и идеме напред на првенството. Што знаете, ние три четворици играчи стандардни, не беа повредени или картони има, малку беше тешко во средниот ред, немавме некои искусни играчи, тие млади, потфрлија, пак ќе кажам, значи, еден лош ден, една лоша игра на работнички, мислам дека нема што да се губи, првенството е долго, продолжуваме.